Добре дојдовте во нов подкаст на Република. По едно малку послободно лето, ако споредиме со минатото, започна и училишната година. Властите тврдат, мала е трансмисијата на COVID-19 во училиштата. Од друга страна, има се почести бројки и статистики на млади кои што се заразили и се со потешка слика. Се појавија и смртни случаи. Но каква е состојбата на терен? Во овој подкаст разговарам со примариус доктор Благица Манчева, педијатар пулмоалерголог. Добре дојдовте. Добро ве најдов и благодарам за поканата. И доктор Катица Маранѓозова, специјалист инфектолог. Благодарам на поканата. Се чини дека ако се плашевме од COVID-19 минатата година, но бевме малку ослободени околу децата, со овој сој не е така. Колку ги одминува или не ги одминува децата и младите новиот сој на коронавирусот? Во право сте со констатацијата дека овој делта сој, за разлика од предходниот бран, повеќе ги засегна малата детска популација, особено пубертетските деца, односно адолесентите, а тоа сепак се должи на малку послободното однесување во тек на летните месеци. И ова што го велите, јас морам да се согласам со власта дека навистина трансмисијата сега во училишната година откако започна во училиштата е многу помала отколку она што се случи во послободните контакти во тек на летните месеци, додека децата на таа возраст многу послободно се дружеа и покрај тоа што беше на отворено. Морам да кажам дека е краток временскиот период, еден месец, но морам да заклучам дека сепак и децата, посебно по малата возрастна група, се придржуваат на препораките, на носење маски, мијење рачиња и ви држи забелешката дека во овој период имавме потешка клиничка слика, дури со хоспитализација, што за разлика од предходните месеци, кога беа брановите, немавме такво нешто. Се работеше сепак за пубертетски деца со малку повеќе користење на цигари, алкохол и сето тоа го намалува имунолошкиот одговор кај децата, така да имавме сериозни, убави бронхопневмонии, но морам да речам дека сите овие што јас имав прилика да ги следам во мојата болница, завршија многу добро. На контролните анализи сите деца имаа скоро комплетно расчистување на радиолошките промени. Дури и кај малата детска популација добив неколку случаи на дечиња кои што комплетно асимптоматски. Нивните родители имале знаци за лесна настинка, пошто се доенчиња, се работеше баш за доенчиња кои што се високоризична група, нели од бројот на деца што побаруваат хоспитално лекување, секоја се оние под една годишна возраст или над 14 годишна возраст. Тука се движиме и во рамките на светските сообштувања, она што го епидемиолозите сообштуваат како се однесуваат децата. Оние кои што завршиле кај вас на одделение немаат толкава среќа како оние што ги прегледала доктор Манчева. Тоа значи дека малку потешко го поминуваат вирусот. Има ли разлика во целава ова година и полку што трае вирусот во однос на прогресот на болест, особено кај младите луѓе? Јас работам нели со повозрасна популација, со возрасни луѓе над 18 години и година и пол повеќе работиме со таа патологија. И сега има разлика овој четврт, така наречен Делта бран, имаме разлика. Значи тука претежно се зафатени освен децата и младата популација од 20 до 30 години. Значи за разлика од претходните бранови кои претежно беа по возрасни лица, мада и тогаш имаше млада популација, али не беше толку зафатена. Тоа е резултат, нели, овие летното однесување, овие журките, свадби, така малце се олабавивме, мислевме дека е победена короната, нели имавме еден период кој беше во пат, кога немавме на дневно ниво некоја висока бројка на ново заразени и така може би малце и година и нешто бевме во изолација, така сепак младите или си сакаат тој социјален живот. Така да младите и од друга страна па и младите беа помалку вакцинирани или возрастната популација повеќе исплашена и поголем процент од нив се вакцинираш. Една од причините тоа што младата популација имаме многу низок процент на вакцинација. Така да претежно во овој четврти бран доминира значи кај младите луѓе. Значи, млада популација. Има ли загрижувачки резултати во однос на тоа како поминуваат? Па сега
има доста, имавме доста тешки клинички случаи кај млади лица, за некои завршени, мислам доста завршени, се некоја висока бројка и смртно млади лица, нели слушавме во секојдневните извештаи дека починуваат и млади луѓе на 30, на 40 години, имавме и 15 годишен или најмлад пациент со смртен исход. Доктор Марангиозова, дали тоа наеднаш преку ноќ се случува? Да се промени клиничката слика. Да, да. Интересно, едноставно овој вирус не можеме да го контролираме. Уште го учиме ние, мислам дека уште долго време ќе го учиме, не можеме ништо, мислам никош нема да дознаеме се за него. Одеднаш се менува преку ног клиничка слика. Тоа е некош сме немоќни. Не можеме да предвидиме како ќе иде. Посебно загрижувачки кај млади лица, што едноставно изгубивме и доста млади лица. И тоа е резултат на ете така тоа олабавено однесување, низок процент на вакцинација. Доктор Манчева, се подготвува скрининг во училиштата. Може ли да помогне тоа за спречување на заразата? Може би младите полесно поминуваат, но тие се трансмитери на вирусот. Да, тоа секако е многу добра работа и навистина би препорачала доколку имаме финансиска моќ. Сепак сето тоа многу скапо кошта, но со оглед на текот на ова вирусна инфекција, навистина скринингот, спроведувањето на скринингот би помогнало многу. Имате ли предлог како тоа би требало да изгледа? Два пати неделно, еднаш неделно? Јас сметам и понаа во светот, еднаш неделно би било сосема солидно, затоа што, нели, понеделник, почетокот на некој може да е со асимптоматски, она вие добро рековте дека кај децата они се асимптоматски, а или со многу лесна клиничка слика, но може да бидат многу добри трансмитери. Каква терапија се препишува на деца кои што имаат COVID-19? Дали се тоа бебиња и млади луѓе во училишта? Дали е тоа стандардната? Да, секако. Видете, тоа е терапија како за вирусни инфекции. Терапијата за вирусна инфекција е симптоматска. Значи, се доволен внес на течности, антипиретици за намалување на температурата, доволен внес на витамини, соодветна добра хидрација, одмор. Доколку заврши во болнички услови, повторно, зависи од засегнатоста, дали има потреба од кислороден супорт, дали има потреба од внес на кортикостероиди, сепак клиничката слика не води по однос на тоа како ќе придеме во терапијата. Навистина, многу беше актуелно, рано вклучување од страв, од заштита, од секундарна бактериска инфекција на антибиотици. Во детската популација, морам да кажам, јас имам многу големо работно искуство со деца, со многу вирусни инфекти, меѓу другите сите оние други вируси на грип што поминаа во мојата болница каде што работев. Значи, секундарна бактериска инфекција која ќе се докаже и настанува обично после 5 до 7 дена од почнување на една вирусна инфекција. Кај децата многу често се случува да настане секундарна бактериска коинфекција. Но во овој случај кај вирусот на корона, јас навистина дури и деца со астма кои што спаѓаат во деца со ризик за развој на покомплицирана форма на коронавирусна инфекција, не добив случај за компликации за развој на секундарна бактериска коинфекција и навистина во многу мал број на случаи оние што амбулански се лекуваа имаше потреба да се вклучи по претходно потврда на бактериски инфект антибиотска терапија. И мислам дека знаете што, ние педиатрите велиме здравјето доаѓа од цревата. Антибиотската терапија во многу ја нарушува нормалната сапрофитна флора, која што е тука лежи од браната на организмот. И знаете како старите викаат, здравјето на уста влегува и болеста тука во овој случај преку респираторните патишта. И кога со давањето на антибиотици ќе ја нарушиме и она нормална природна одбрана во организмот, тогаш се развиваат покомплицирани форми на оваа вирусна инфекција. Сега, доктор Марангиозова, честопати се случуваше дури на инфективните клиники да се даваат антибиотици. Се коси ли овде протоколот? Не. Значи, антибиотици ние не даваме како борба во борба за вирусот. Антибиотици се вклучува кога имаме секундарни бактериски инфекции. Значи, тука имаме водичи, рентгенграфија на бели дробови, дали е бактериска вирусна инфекција, пошто на ова вирусна инфекција се накалемуваат секундарни бактериски инфекции. Што се случува со пост-ковид состојбата кај децата и младите луѓе? Слушнавме одредени изјави од доктори како се забележуваат одреден осип, се забележува веќе промена во органи, потешкоти,
Што сте забележале вие, особено кај белодробието кое што е најпогодено од овој вирус? Видете, многу е рано да се каже после овој Делта сој какви ќе бидат последиците по однос на белодробието. Факт е дека белодробието е најмногу засегнато, макар да морам да речам дека овде имаме и повеќе засегање на повеќе органи, нели јетра, бубрези и срце. Значи, кај овој Делта сојот, кај младата популација за овој период од март еве оваа година се до септември, забележувам дека почесто кај помладата, сега не можам да речам, по 16 годишна возраст, но имам неколку случаи на засегање на миокардот. Ајде народски, форми. Што значи тоа? Засега, воспаление на мускулот на срцето. Mm-hmm. Или воспаление на овојницата на срцето. Значи, кое што се манифестира со појава на течност и го оневозможува работата на срцето, а воспалението на мускулот на срцето, нели помала пумпна снага има срцето, се манифестира со замор при најмал физички напор. Тоа е кај децата? Тоа е кај децата. Исти ли се симптомите и кај возрастните? Симптомите, значи, обично пост-ковид манифестација, ни така ги нарекуваме ви од предходните соеви, имаме доста, е освен белите дроби имаме засегање на срцето. А пост-ковид пациентите се жалат на срцебиење, односно забрзана работа на срцето и лесен замор. И сега тој замор може да се препише или уште поради се јавуваат промени на белодробието во смисла на една фиброза, али и од самото засегање на срцевиот мускул. Затоа ние на контролните прегледи препорачувам обавезно изследување, интернистичко изследување на срцето, ехокардиографија, ЕКГ, така да доста завршуваат со срцеви компликации, пост-ковид компликации. Предпоставувам дека е рано да се зборува за одредени очекувања. Вака, за белодробните компликации треба време. Доправа ќе покаже времето за дали ќе се развие хронично обструктивна белодробна болест, фиброза на белодроби и слични испади, кои што може да се потврди со испитување на белодробната функција, компјутерска томографија и следење нели на се она што треба кај белодробието, но за тоа сепак треба време и проспективно следење. Сега за сега дури во периодов кога имаме ковид позитивни пациенти, не ја работиме испитувањето на белодробната функција. И повторно, за да се развие испад во белодробната функција треба време, навистина треба проспективно да се следи, да се мисли за развој на сериозни компликации. Очигледно дека COVID-19 уште долго ќе остане со нас, ако не вака вирусно во нашите органи, тогаш преку истражувања, што ни направил и што ни оставил кај нас, ќе мора тоа доправа да се следи, да се издражува и анализира. Она што би сакала на крајот од овој подкаст да го посакаме, што побрзо да се совлечат скафандерите, да нема толку или да нема воопшто пациенти на клиниките, особено не млади деца. И деца, и што побезболно да кога веќе ќе дојде да се помине. Ви благодарам. Навистина мислам дека е од корист за нашите гледачи да се слушнат секакви совети околу COVID-19, особено сега кога имаме во полн ек училишна година. Ова беше уште еден подкаст на Республика.